Главната улица во село Чешиново целата во прашина. Се прави подолг временски период, но жителите велат тешко да биде завршена во наредната година. Водени по примерот од претходната улица која се правела повеќе од една година и според нив сепак не е добро направена. Жителите на село Чешиново велат ниту се работи, ниту очекуваат да биде улицата добро направена. Некои од нив минуваат по други улици, други внимаваат, но сите согласни дека се со искршени автомобили и скинати гуми на велосипедите, возејќи по улицата која е целата со дупки. Дополнително се гушат во прашина, па не можат да излезат во двор или да отворат прозорец. Овој пат нема ни да се направи, ова е за ништо не вреди, со земја е потпуно го. Не, нема, не е квалитетен ни онај пат, што продолжува. Слабо некако. Тоа што е работа, тоа е се до градоначалникот, слаб градоначалник. Нема. Те сами гледате што е ова. Те идеме од манастир, гледа рудата, не можеш точно да возиш. Сите улици, ја, историски се, гледај, прашини, гледај, ова, оноа, гледај, започнаа, ја не ја надуват, ја, кога ќе ја завршат, дека да знам. Што е? Ја, гледај, не се вода више, точкови искапаме, коли, гуми искинаа народот. И што е, што е? Те видите, ви сами видите. Патот ли? Да, нешто тешка работа иде со тај пат. Гледаш од дека залитам, место тука да одам право, оданад залитам, па гуми ќе испукне. Тоа е камење на буано, направено, и вчера и тај шефо викам, што мислите, кога овај пат ќе биде? Овај го правија кома една година. И сега, tego таму кај има испукал. Копаа го на два и се има една ременица. Тука има две дупки, доаѓаа од Скопје, кажаа и викам, погледни овие две дупки. За 2 години оволку ќе станат големи. И нешто тешко иде. По оваа главна улица, са кој ќе заминат автобус, ја те тука седам јас. Па кој се дигне прашина по него, куќа ми се напуни пуна прашина. Ќе го направат после 2 години. Оти? Па така работат. Еден ден доаѓа, после го нема 3 недели. Прво растури асфалтот, што го имаше, изгребаа го и те што направи. Требаше најпосле го изгребат, имаме ние асфалт. А они го растурија. Сите коли се искршија. Tego, сега едва идам, натака е се каменчиња. Посипале го со каменчиња и ни се оде, ни ништо, а црква има. Граота е тоа. Прашина сме дома пуни. Тие автобусите кои ќе заминат, сета прашина е кај нас, те ја у таа куќа сега. До кога е предвидено улицата да биде целосно завршена, прашавме и во општина Чешиново Облешево, но како и многу пати досега, одговор нема.